Ексклузивно, метрополата ќе се прости од градскиот пајтон. Еве, дај 30.000, но сега да га... Дознаваме што прави овој млад господин овде. Откриваме како се игра руски рулет во Македонија. Секој круг влог се зголемува, конкуренција се намалува и само еден зема парите. Недела, 20 часот, Телма телевизија. Вчерашни новости, чекор за сите.